Благодарам за прашањето. Ова е исклучително актуелно прашање и особено актуелно стана со почетокот на војната во Украина. Во државата беше воведен еден концепт на субвенционирање со кој што годишно се инвестираа во субвенции кај земјоделците и по 8-9 милиарди денари. Меѓутоа, свативме дека производството на храна, и тоа не зборувам за 1, 2, 3, 5, зборувам за 15 години, дека производството на храна се намалува. И тоа особено производство на храна во стратешките култури. Порастот на цените на овие стратешки култури на светските берзи како резултат на војната, порастот на цената на вештачките ѓубрива за 300%, со оглед на тоа дека нивното производство е најголемо во завојуваните земји во моментов во Европа, ја исправи владата пред одговорност, прво да обезбеди непречено снабдување со храна, со основни продукти, и второ, максимално да го зголеми производството на храна во државата. За таа цел донесен е план за производство на храна со интервентен фонд, 400 милиони денари поддршка за земјоделците при набавка на ѓубриво, со цел започнување на производство со намалени трошоци и дополнителни субвенции за остварен принос со цел зголемено домашно производство. Преку посебен национален план за поддршка на производство на храна ќе го зголемуваме производството на стратешките земјоделски култури. Тој содржи мерки со цел да имаме одржливо и зголемено производство на стратешки земјоделски производи и поледелски култури, и кои што ќе бидат доставувани и одобрувани од страна на владата. Во рамките на овој, како што кажав, во износ од 400 милиони денари, кој што ќе биде зголемен со дополнителни 200 милиони денари до крајот на годината, со што вкупно ќе издействува 600 милиони денари, за секој хектар пченица земјоделски површини земјоделците ќе добиваат 4000 денари за вештачко ѓубриво, и ако остварат принос од 4000 килограми по хектар, добиваат дополнителна субвенција од 5700 денари. Кај сончогледот добиваат 2500 денари по хектар за вештачко ѓубриво и 5700 денари дополнителна субвенција доколку остварат принос од 1,5 тони по хектар и истојот го предадат во преработувачките капацитети. Ова, прво, ги мотивира земјоделците да произведуваат, меѓутоа ги мотивира и да остваруваат повисоки приноси. Со тоа ќе ја намалиме увозната зависност на државата од пченица. Во делот на сочарството обезбедена е интервентна субвенција од 400 денари по грло за предадено јагне во регистрирани кланични капацитети и интервентна субвенција од 1500 денари по грло за гоеници со тежина над 90 килограми, а се воведува и нова интервентна субвенција во висина 60 денари по носилка која се наоѓа на одгледувалиштата и е на возраст за производство на конзумни јајца. Националниот план за зголемување на производството на храна исто така содржи зголемување на површините за производство на стратешки култури. За таа цел, секоја педа обработливо земјиште ќе го ставиме во функција на земјоделско производство на стратешки култури, и за тоа во тек е наменски јавен оглас за доделување на скоро 6000 хектари за зголемување на производството на житни култури. И во останатите делови на земјоделството, области на земјоделството, исто така се обезбедени финансиски средства за набавка на високо педигриран добиток, над 253 милиони денари, изградба на нов затворен систем за наводнување на селската река Конопница, исплата на субвенции за продадено млеко, исплата на субвенции за пољоделците, ИПАР 3 програмата, при што 60% поголем износ е од ИПАР 2 програмата, значи 35 милиони евра со првиот јавен повик од ИПАР оваа година,
можност за нови инвестиции, предком финансирање на инвестициите од 30% до 50%. Исто така, објавен е и огласот за субвенционирање на капиталните инвестиции, односно капитални субвенции, за развој на плански региони од областа на земјоделството и руралниот развој. Веќе се склучени 110 договори од јавен повик од ИПАРД, исплатени субвенции за лозарите во износ од 9,4 милиони евра и објавен е јавен повик за неповратни финансиски средства и подршка од програмата за финансирање на микроземјоделски производители на вино во износ од 600 милиони денари. Во однос на тутунот. Обработката на тутунот е во завршна фаза. Во Министерството за земјоделие се подготвени и се 99% финализираат калкулациите. Износот е некаде над 1 милиарда денари. И практично се е подготвено за исплатата, освен тоа што треба во собранието да се направи една измена Законот за земјоделство и рурален развој, која што измена е заглавена во второ читање. Таа измена се прави секоја година со цел да се избрише обврската да поднесуваат земјоделците кои што бараат субвенција потврда за платен ДДВ во управата за приходи. Ги замолувам пратениците што побрзо да го завршат, да ја завршат оваа законска измена која што се прави секоја година и да може да почне исплатата на субвенциите за тутунарите. Истовремено, треба да биде фер, да се заблагодарам на Комисијата за финансирање и буџет, да му се заблагодарам и на пратеникот Лјупчо Димовски, кој што беше упорен во неколку наврати и на чишто предлог владата го донесе основниот интервентен план, што потоа го зголемивме за 3 пати. Ви благодарам.